Добро пожаловать на мой YouTube канал. Сбирка Тембирович по высшей математике, глава 2, деривация на функции или изводы от функции. Задача 397. Дадена е функцијата y еднакво x на квадрат во селена од x. Треба да најдете y прим или прв извод на таа функција. Одите по правило за вадење на извод од количник. Така да, во именител имате ln од x на квадрат, а овде кај имате извод од x на квадрат помножен со ln од x, минус x на квадрат помножен со извод од ln од x. Сега, извод од x на квадрат ми е 2x помножено со ln од x, минус x на квадрат го препишувате, а извод од ln од x е 1 врз x, а овдека го вршите степеновањето ln ќе биде на квадрат од x. Ова го препишувате, овдека имате x на квадрат со x ќе ви се скрати, така да имате 2x ln од x, минус x врз ln на квадрат од x. Можете 1x да извлечете напред како седнички множител пред заграда. Во заградата ќе ви остане 2 ln од x минус 1 врз ln на квадрат од x, што е конечно решение, односно прв извод на дадената функција. Доколку ви се допадна, лайк и subscribe на мојот канал.